Добре дојдовте. Во следните видеа запознајте ги можностите што ги нуди Max TV, за да го извлечете максимумот од најдобрата дигитална телевизија во Македонија. Почнуваме со главното мени. Со избирање на копчето мени, лесно пристапувате до сите функционалности на Max TV. За најдобро искуство, предлагаме најпрво да ги нагодите резолуцијата и јазикот. Изберете нагодувања, телевизија, а потоа размер и резолуција на екранот. Ова се нашите препораки во зависност од типот на вашиот ТВ приемник. Во делот телевизија, исто така, можете да го нагодите јазикот на превод на ТВ каналите. Изберете го јазикот на кој сакате да се прикажуваат преводите и зачувајте го со копчето «Потврди». За да го изберете јазикот на кој ќе се прикажува менито, влезете во делот «Општо», изберете го преферираниот јазик и зачувајте ја промената со кликање на «Потврди».